Заврши реконструкцијата на мостовите долж коридорот 10. Целосно се реконструирани и зајакнати вкупно 64 мостови долж коридорот. За таа цел се инвестирани околу 35 милиони евра. Реконструкцијата се реализираше во соработка со НАТО командата, а во рамки на подпишаниот меморандум за поправка на патната мрежа во земјава со Министерството за транспорт и врски. Инвестициите што се реализираат на овој коридор 10 изнесуваат преку 300 милиони евра. Моментално се реконструира делницата од Гевгелија до Смоквица. Се гради нова автопатска делница од Смоквица до Димиркапија. Следниот месец ќе започнеме со реконструкција на 16 км на делницата од Димиркапија до Неготино во двата правца. Завршиме со реконструкција на делницата од Велес до Катланово и од Катланово до Велес. Започнеме со реконструкција на другата на Куманово до Скопје. Ќе реконструираме и во другата насока од Скопје до Куманово. Претходно се изгради автопатската делница од Обановце до Куманово. Завршивме со реконструкција на сите мостови, така да во скоро време ќе добиеме еден модерен автопат на коридорот 10, што ќе ги задоволува сите меѓународни стандарди. Надлежните со став дека ваквите проекти се во насока на економскиот развој на земјата. И на вистина сум задоволен со реализираните фази од реконструкцијата на мостовите. Искрено верувам дека од сега натаму овие проекти ќе бидат од полза за обете страни. Кфор од едната страна и цивилниот сообраќај од другата страна, како и дека ќе имаат бројни позитивни придобивки за економијата. Проектот се реализираше во три фази. Во рамки на првата се реконструирани мостовите на автопатската делница Катланово-Велес и Скопје-Блаце. Втората ги опфати мостовите на потекот Демиркапија-Гевгелија. Во третата фаза пак, која заврши пред околу еден месец, реконструирани се мостовите на потекот Велес-Катланово. Верувам дека овој проект е исклучителен пример на соработка и мислам дека сите можеме да го споделиме задоволството што овие работи се завршени со ваков висок стандард и волку навремено. Инвестицијскиот циклус за кој се предвидени повеќе од 1 милиарда евра ќе овозможи создавање на исклучително квалитетна патна инфраструктура во Македонија.